Денешните родители се исправени пред многу тежок предизвик, како да израснат психофизички здраво дете во ерата на модерната електронска технологија, дали да дозволат употреба на таблет и мобилен телефон или во спротивно ризикуваат нивното дете да заостане зад неговите врсници. Загрижувачката реалност е дека има масовно користење на овие уреди уште од најмала возраст. Недозирано и неправилно користење на модерната технологија го успорува когнитивниот и емотивниот развој на децата, предупредува психологот во Државното музичко училиште во Тетово Тодор Скаловски Тетоец Емилија Јурчиновска. Потешкоти во помнењето и концентрацијата, недоволно внимание, раздразливо импулсивно однесување се само дел од последиците покрај медицинските проблеми како што се оштетување на видот, неправилно држење на телото и гојазноста. На мала возраст, да речеме до таа 6 годишна возраст, кај детето се развива таа фина моторика. И детето, ако постојано е со тие тачскрин екрани во контакт, ја губи фината моторика, каде што преку моториката на рацете се развива мислењето, се развива и говорот. И тогаш, значи, не можејќи да ја развие соодветно фината моторика, бидејќи не играло, не поминувало време истражувајќи околината околу себе, тогаш дури има проблеми и со држење на самиот молив или боичките во училиштето. Играчките се навистина голем благодет и без разлика дали родителот ќе се налути ако детето ја разглоби играчката, ја дури да ја скрши, ги извади сите делови, со тоа истражува и го развива своето мислење, целиот когнитивен процес, значи тече поспонтано. Така да во однос на играњето играчките тие се многу важни. Мора детето да има развиено поголема љубов и радост во играњето со самата играчка и со своите врсници, отколку да стои значи пред компјутер. На децата во таа возраст им е, во таа развојна фаза им е потребно значи едно поинакво развивање со самиот допир со играчката, значи им се потребни тие тродимензионални аспекти, тродимензионални предмети со гледување на реалноста на целиот свет што ги обкружува, значи тоа има можност да ја допре играчката, да ја помириса, со тоа значи го развива и мислењето и говорот како што кажавме. Кај адолесцентите пак предолгото седење пред компјутер носи поинаков ризик, се подлабоко навлезени во виртуелниот свет тие ја губа способноста за снаоѓање во вистинскиот живот. Кај тинеџерите ефектот на модерната технологија значи може би и уште повеќе се чувствува, иако постојано го нагласуваме негативното влијание кај малите деца, сепак тие, ако ја немаат врската со своите врсници, значи не излегуваат никаде со нив, немаат контакти, немаат дружење, тогаш често пати се чувствуваат осамени, отфрлени, повредени, дури и кога се во комуникација, не знаат како да се однесуваат, како да ја насочат. И од тука произлегува анксиозноста, депресивноста, неприфаќањето, бидејќи многу полагодни и попријатно се чувствуваат во обкружувањето што го нуди тој виртуелен или нереален свет. Според психологот Јурчиновска, родителите би требало што подолго да ја одложуваат средбата на детето со модерната технологија. Ако веќе му дозволат на детето да користи компјутер, таблет и телефон, тоа да не биде подолго од 30 минути или севкупно од 1 до 2 часа во текот на целиот ден. Веќе со поаѓањето во училиште, секако ќе има потреба да се консултира со содржини на интернет, да направи нешто во училиштето што е поврзано со интернет и така натаму. Во позитивните ефекти, да речеме, би спомнале помошта при учењето, можноста да се консултира, да научи нешто ново, да прошири нови видици, нови знаења и така натаму. Ако сакаме нашето дете да ги почитува нашите забрани, препораки и совети, треба прво да појдеме од себе со личен пример. Нема совршени родители, но има родители кои двонасочно комуницираат со своите деца, вели психологот Ѓурчиновска. Секогаш да ги сослушуваме своите деца, без постојано повишување на тонот и караници, некогаш да се ставиме и во кожа како тоа се чувствува, тоа е таа емпатија, соживување, сочувствување со другите.
постојана поддршка за детето, мора да знае дека што и да направи, мора да има љубов и поддршка од родителите, со знаење на границите до каде може да се движи и што е морално во едно општество. Значи, родителите се секогаш тука, не да бидат постојани тутори и над глава на детето, не мора и постојано да знаат каде детето го поминува слободното време и за се, значи, да бидат во контакт, значи има работи што треба да го ставиме детето и самото да си го оди патот, па некаде ако се сопне, само да ја увиди грешката, но секогаш тука се за љубов, за поддршка и постојана двонасочна комуникација со своето дете. Статистиката покажува дека децата на кои што им се дозволува да употребуваат мобилни уреди се изложени на 30% с големен ризик од гојазност, што особено е евидентно во западниот свет. Едно од секои 4 деца во Канада, едно од секои 3 во Соединетите Американски држави се со зголемена телесна тежина. Некои истражувања покажуваат дека едно на секои 11 деца на возраст од 8 до 18 години има проблеми со зависност од електронски уреди. Каква храна јадеме и дали е контролирана од надлежните служби? Соочени со нискиот стандард и немаштијата, поголемиот дел од граѓаните ретко размислуваат за оваа проблематика. Според тетовци, цената на производот не треба да го диктира неговиот квалитет и исправност. И од голема важност е храната која се конзумира да биде безбедна и исправна. Ние колку гледаме дека јадеме, па што јадеме, тоа ни Господ знае. И не сум ни компетентен да кажам за појче. Мислите ли дека јадеме безбедна и контролирана храна? Па се зависи од продавниците. Зависи кој, каде, како. Па Бога ми, и јада, и не јада. Зависи од кај ќе купа. Не, баш сигурно. Купуемо повише на отворено на паза. Ја, среќа смо отпорни, иначе да е безбедно, не. А водат сметка граѓаните, мислите, или се водат по тоа што е поевтино? По што е поевтино. Тоа повише. Има некој што вода рачуна, ама не свите. Што мислите, дали граѓаните јадат контролирана и безбедна храна? Што знам тоа? Тоа е санитарна инспекција треба. Така. Они треба да гледат тоа. Сметате дека се врши работата, се вршат контроли редовно? Па би требало да се врши, би требало да се врши. Зашто функционира. Дали на граѓаните им е битно да јадат здрава и безбедна храна или пак ефтина? Види, се по ситуацијава што е, значи, ова е сиромаштијата го прави тоа, ама за да е по-добро, тоа се знае. Квалитетната храна тоа е друго. Али сиромаштијата го прави своето. Се мали пензи, мали плате и према стандардот е многу лош. Службите го вршат работа, дали може да стигнат? Се контролира? Се контролира нормално. Не е контролирано, апсолутно не. Ако плачаш, ќе земаш квалитетно. Ако не плачаш, не земаш квалитетно. Инспекцијските служби и надлежните институции редовно треба да вршат контроли, категорични се тетовци. Целта е да се избегнат несакани последици по здравието на граѓаните. Иво Лола Рибар, една од најфреквентната улица во Тетово, која води кон неколку рурални општини и граничниот премин кон Косово, е преполна со дупки, вдлабнатини и огромни кратери. Коловозот налик на оф-роуд патек е во ваква состојба повеќе од 2 месеци, откако општинските власти постави атмосферска канализација во овој дел на градот, но улицата не ја санираа. Ова е многу прометна улица, би сакало да се обистини, бидејќи многу расипана е улицава. Квалитет е готова, виш. Ако идеш 2-3 пута, готова. Иди амортизери, или јабучици, готова се. А то е катастрофа, се гледа. Се гледа, само земат пари, а ништо не се среди. Некои граѓани не се осудуваат да користат автомобили. Одат пеш. А и пешки не можемо да идем. Кола каде, гледај, ископаја пред избори, се покажува, ништо не направија. Како се снаѓамо, ка пингвини. Те, кој како, кој со коле иде, кој пешки, кој онаде, не среден уопшто.
не никакви мерки не преземеа. Гледате, самите снимате, она видите, се познаа тоа на дело, не треба со зборови. Улица не целата спокршена, постави атмосферска, меѓутоа не га асфалтираат. Не га асфалтираат. Дупки има многу, па гледате со коле се скршија, што се надеја небезбедна ни за пешаци, ни за коли, без разлика. Од секторот за собраќе и патишта при општина Тетово изјавија дека на местото каде се поставувала атмосферската канализација поминувал главниот цевковод и фекалната канализација. Затоа велат дека поради овие технички објективни причини се досни со санирањето на улицата, која ќе дозволат временските услови коловозот ќе биде саниран. Поради овие причини ние бевме приморани да работиме и да поставуваме атмосферска канализација до 4,5 метри длабочина, што значи тешка работа и многу проблематична работа. Затоа и поради овие проблеми ние закастивме со реализирањето на проектот, што значи дека закастивме и со реализирањето на асфалтирањето на тој дел. Сега, после почнаа значи ниските температури, што ни оневозможија значи асфалтирањето. Сега чекаме да се поправи времето и одма ќе асфалтираме тука. Освен асфалтирањето, тука имаме планирано и уште нешто друго да се направи. И тоа чекаме значи да се поправи времето. Инаку и минатата година општина Тетово ја реконструираше улицата Иво Лола Рибар во долниот дел на градот во должина од 200 метри. Нова реконструкција траеше речиси една година, период кога движењето и на пешаците и на возачите беше отежнато. Од секторот за собраќе и патишта тога се правда дека реконструкцијата се одолжила поради сложената административна постапка со компанијата Евана околу подземното поставување на каблите под улицата. На 4. и 5. февруари во времето од 23 часот до 3 часот и 50 минути по извршена акцијска контрола во угостителски објекти лоцирани во Гостивар, село Желино и село Чегране, при вршење нелегална работа биле затекнати 10 странски државјанки, и тоа 6 од Република Албанија и 4 државјанки од Република Србија. Истите биле приведени и задржани во СВР Тетово. Промената на времето со пораст на температурата и топењето на снегот придонесе за зголемување на влагата во почвата која по долг период се одржуваше во замрзната состојба, велат од секторот за агрометеорологија при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Тоа пријатно ќе делува на обновување на вегетацијата во пролетниот период, но од друга страна наглото топење на снегот може да придонесе во длабнатините на почвата да дојде до формирање на поголеми површини покриени со вода, што е посебно непријатно за есенските посеви, доколку се појават зимски мразеви без присуство на снежна покривка. Позитивните утрински температури до средината на следната недела ќе придонесат за помали температурни варирања, што ќе им годи на земјоделските култури, се вели во агрометеоролошката прогноза. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, до утре наутро по котлините ќе има појава на магла и намалена видливост, поради која дневните температури ќе останат пониски, и тоа само неколку степени над нула. Попладне од југозапад ќе започнат врнежи од дожд, кои преку ноќта ќе се прошират на секаде и ќе се интензивираат. Од вторник попладне ќе почне да дува северен ветер, а врнежите од дожд на запад и на север од земјава ќе преминуваат во снег на повисоките места и планините. Нови избори би биле голем удар за стопанството. Во таков случај ќе продолжиме со стагнација, дури и регрес на планираниот економски раст, вели извршниот директор на Стопанската комора на Северозападна Македонија, Фатмир Битичи, во неделното интервју на Радио Слободна Европа. За жал, ние гледаме дека и парламентарните избори не донесува решение и дека продолжува одисејата на проблематични одлуки или неможност да се донесе одлука, а тоа е формирање на една стабилна влада која што ќе продолжи со одредените приоритети кои што за стопанството се и текако приоритетни. И затоа велиме дека ова
сметам дека во овој период постизборен би требало малце да преовладе разумот и на реалните потреби, а тоа се економските проблеми кои што не само стопанството, туку и граѓаните ги имаат во прв план наспроти некои тесно партиски интереси. Веќе се навикнавме на промени во институциите и без да се одржат избори. Како го оценувате функционирањето на институциите и дали ти имаат слух за вашите проблеми? Да, веројатно тоа е еден од проблемите што ние како општество лесно се навикнуваме на негативните појави. И самата Европска Унија во својот EU Progress извештај, а и ние како комора и стопанственици сме рекле дека имаме проблем со неефикасните институции. Минатата година ние правевме при крај на годината едно сумирање на нашето работење и дури гледавме колку мерки или барања сме испратиле до владата и владините институции. И можам да кажам дека имаме некаде позитивен одговор на 7-8% од дадените барања до владата. Ако ќе ги видите видот на барањата и мерките, секако тие не се барања кои што реално не можеле позитивно да бидат одговорени, но или имаше доснења, крајно вон сите законски рокови, или одговорите беа толку штури и не се офатни, што секако ние како представници на бизнес интересите не сме задоволни. Како ја оценувате инвестицијската клима и има ли доволно странски капитал кој може да овозможи развој на економијата? Ние видовме спрема некој истражување пред некој ден од БИРН дека ние сме на многу ниско ниво на инвестирање во последните 10 години или на ниво од 547 милиони евра, ако не се лажам. Што сметаме дека за Македонија е на многу малку и затоа веројатно ако го видиме тој аспект на колку средства се несени како странски инвестиции и од друга страна дали политиката за привлекување на странски инвестиции е адекватна, ние сме кажале дека таа не е адекватна, особено во однос на мечирање на потребата и понудата која што домашните компании може да ја дадат во ланецот на набавка на странските компании. Сметаме дека сета таа политика за привлекување на странски инвестиции, тоа што е направено и тоа што е доведено, не е доволно и затоа резултатите не се тие кои што ги очекувавме од странските директни инвестиции. Целото интервју со извршниот директор на Стопанската комора на Северозападна Македонија, Фатмир Битичи, ќе имате можност да го гледате вечерва во 19 часот на телевизија КИС. Времето денес беше променливо облачно со повремени сончеви периоди. Минималните температури се движеа од 1 до 3, а максималните температури од 6 до 14 степени Целзиусови. Од понеделник не очекува нов влажен воздушен бран. Попладниот југозапад ќе започнат врнежи од дожд кои преку ноќта ќе се прошират на секаде и ќе бидат поинтензивни во ноќта и во вторник предпладне. Утринските температури ќе се движат од -3 до 2, а максималните дневни од 4 до 8 степени Целзиусови.